Драги мои, ИН Продукција го имаше ексклузивното право на само неколку часа пред полетувањето на легендарниот Наум Петрески на неговата австралиска турнеја да сними интервју во кое директно се отсликаа емоциите на овој голем музичар. Нивните очекувања од турнејата се големи во поглед на тоа да понудат добра македонска музика пред македонците во оваа далечна земја. Оваа година ИН Продукција оди со свој претставник, и тоа главниот и одговорен уредник Ване Петковски. Оди, ѕвездо, Ој Вардаре македонски, ти ја красиш Македонија. ИН Продукција како ексклузивен и медиумски покровител на долго најавуваната австралиска турнеја на легендарниот Наум Петрески го имаше правото да го направи краткото интервју со грлото ненапеано на само неколку часа пред полетувањето од скопскиот аеродром. Возбудата беше преголема, емотивноста уште поголема, а исчекувањата да се видат со нашинците во далечната Австралија уште големи. Малку радосно, малку тажно. Ги оставивме децата дома и тоа, секој пат тие разделби се емотивни. Сега месец и пол нема да не видат. Сем по Скајп, нормално. Така да, емотивноста сега превлада. И да се оди, работа е работа. Работа си работа. Дојка? Малку среќа, малку тага, меѓутоа, ајде да, нели, позитивно се размислува, позитивно и да наоѓаме животот. Среќа што ќе се дружиме со нашите, што, нели, долго време најавувана турнеја. Среќа што однапред распродадени концерти има, така што тоа ни дава една доза на тоа дека е вистинско, дека треба да се оди. Ја покрива онаа нишка на тага, која што сепак малку преовладува. Радоста сепак ќе биде неизмерна кога ќе се враќаат назад со најубави спомени кои ќе ги понесат оттаму. Очекувањето да имаме успешни концерти во смисла на музичкиот дел, сепак тоа е нашата работа, да бидат задоволни луѓето, да бидеме насмевки на нивните лица и тоа ќе биде доволно за нас, да се вратиме со позитивни чувства назад. Очекувањата се да исполниме се што ќе се побара од нас. Се разбира, делот на македонската музика. И очекувам да видам сите мои пријатели да бидат таму. Дури и од Нов Зеланд ќе ми дојде еден стрико со фамилијата, така да не се имам видено дали. Така да, ќе се видиме. Големото музичко име, грлото ненапеано Наум, својата претходна австралиска турнеја ја бележи пред 10 години, период кој е доста голем. Овој пат Наум е во придружба на својата сопруга Зуица, виолинистот Џеват Рамадановски и музичарот Илија Тотовски Тота, како и главниот и одговорен уредник на ИН Продукција од Охрид Ване Петковски, чија цел е целосно покривање на сите настапи и концерти од овие музичари, како и нивно стримување во живо преку интернет. Никој нема вака тебе да те сака, ноќи ќе ти војам, само да си моја.